Советот на Општина Кочани ја одржа 36-та редовна седница, на која меѓу другото се расправаше и за иницијативата на Сдруженијето Родителски фронт против родовата идеологија во училиштата во актите и документите на Општина Кочани. По предлог на советници, таа се разгледуваше како прва на дневниот ред. Уште на стартот предизвика полемики, како и дилеми дали е упатена на вистинската адреса. Каде е тука проблемот? Значи, јас реално и најискрено, најдлабоко искрено, им верувам на сите тие родители кои што во огромен број ја искажале својата загриженост за тоа што не сакаат да има можност нивните деца во рамки на училиштата или било каде да бидат идеолошки индоктринирани. И тоа е сосема прифатливо. Она што за мене е под знак на прашалник е искреноста на тие што ги мотивирале овие луѓе да се обратат до погрешен адресат. Имено, зошто граѓаните, она што мора да го знаат и мора да го знаат сите тие родители, кои што верувам дека будно следат и кои што со многу ентузијазам ставиле подпис врз таа петиција, треба да знаат дека општините немаат надлежност, особено, да речиме, не во поглед на законите кои што се донесуваат, бидејќи парламентот ги донесува, не во поглед на наставните содржини, исто како што немаат на крај на краиштата воопшто никакво влијание при изготвувањето на учебници. Затоа сакам да ги прашам колегите од десната страна, која е новата нормалност у нашето општество и дали луѓето според овој закон може да се поистоветува со други родови идентитети. Бидејќи тоа е една изопачена смисла за родов идентитет во поширока слика, што го сведува субјективното индивидуално доживување на повеќе идентитети. Затоа секој може да се осеќате вие и како кокошка, и како магаре, само не знам кој е магарето во оваа приказка, најверојатно тоа е народ. Веројатно бевте понесени од вашите 5 минути на говорница, па сега држите политички говор. И ја нема да ви замерам, ама граѓаните на општина Кочани слушнаа, па ако сакате, ајде станете уште днес и кажете кој е кокашка, кој е магар. Ако вие сметате дека овде на локално ниво ќе дигнете рака за, а на централна власт ја терате таа политика, јас мислам дека сте во една голема заблуда. А инако ќе ви кажам и за кокошката, и за магарето. Да, ќе ви кажам. Магарето во овој случај е народот. Ако оваа иницијатива на сите тие граѓани остана незабележена и ако ние не одвоиме дел од времето на Советот на Општина Кочани и сето тоа да се тргне под тепих, навистина треба сите да се засрамиме зошто сме советници во Општина Кочани. Повторно, кажувам дека Советот нема правна сила, нема правен лек за нивната мака и дека вистинскиот адресат, онаму каде што треба да се упатат, се соодветните министерства, односно пратениците. Во оваа точка требаше. Бам, бам, гласаме сите одногласно и препраќаме дека треба. Што има да се објаснуваме тука? Што има да се објаснуваме? Зашо? Не сме надлежни, ние како прво не треба да дискутираме за ово. Ова е иницијатива од граѓаните, ала нека ја поддржуваме, праќаме на право место, има поддршка од нас, толку завршена работа. По ваквите на моменти вжештени дискусии, од Обштинската администрација нагласија дека сите акти според кои работи локалната самоуправа се во согласност на важечките законски одредби за оваа област. Како координаторка за еднакви можности на жените и мажите во Обштина Кочани, одговорно тврдам дека обштинските акти се целосно усогласени со постојниот закон, а севкупната терминологија е согласно законите. За да се направат измени во обштинските акти, тие треба да произлезат од измени на законот. Со предлогот што го имаме на Сдруженијето на родители Родителски фронт, всушност се бара противправно дејствување на Советот и на градоначалникот. Затоа, сакам да резимирам, за да се постапи по овој предлог на локално ниво, тој првин треба да помине во законодавниот дом. По ваквото образложение се премина на гласање. При тоа, иницијативата на Сдруженијето Родителски фронт доби подршка, односно за гласаа 17 советници, а двајца беа воздржани. При тоа беше прифатен и предлогот иницијативата на Сдруженијето да се приупати до законодавниот дом, па по евентуалната промена на законските одредби би се направило соодветно прилагодување на локално ниво.
Државниот инспекторат за животна средина издал решение за привремен прекин на градежните работи на мини хидроцентралата на Мала река, откако по извршениот инспекцијски надзор били утврдени неправилности. Од инвеститорот на хидроенергетскиот објект се бара да преземе соодветни заштитни мерки за речното корито и околниот терен, пошто надлежниот инспектор ќе направи нова контрола на состојбата. Директорот на Државниот инспекторат за животна средина, Сретен Стојковски, истакна дека при инспекцијскиот надзор е констатирано оти при изведување на градежните работи дошло до затрупување на речното корито, поради што Друштвото за производство на електрична енергија, ДИС Енергија од Скопје како инвеститор, е задолжено да ги отстрани неправилностите, а градбата е стопирана. Според издаденото решение, треба да се исчисти затрупаното речно корито и да се врати во првобитната состојба. Исто така, Стојковски нагласува дека треба да се преземат заштитни мерки на околниот карпест масив и косините околу локацијата што е наменета за машинската зграда. Со решението од инспекцијскиот надзор, инвеститорот на мини хидроцентралата е задолжен да го отстрани и насипаниот материјал на вливот на Мала река во акумулацијата Градче, и тоа над и под локалниот пат што поминува во непоседна близина, затоа што не добил водостопанска согласност за парцелата на која се извршени градежните работи. Отстранувањето на констатираните неправилности треба да се направи во рок од 60 дена од изрекувањето на мерката, пошто ќе има нов контролен инспекцијски надзор. Во меѓувреме, и Викендов продолжија протестите на граѓаните од Кочани, кои со блокирање на локалниот пат кон браната Градче бараат повторно да се преиспита дадената согласност за изградба на мини хидроцентралата. Во рамки на одбележувањето на меѓународниот ден на пределите, во неделата попладне во инфоцентарот на Пониква се одржа промоција на пределните вредности на заштитениот предел Осоговски планини. Со изложба на фотографии и Осоговските села, како и со планинарска и велосипедска тура до планинскиот врв Панагюр, во промоцијата беа вклучени Македонското еколошко друштво, локални планинарски и велосипедски друштва, а организатор беше Телото за управување со заштитениот предел Осоговски планини, што работи во состав на јавното предпријатие Национални шуми. Ние сме присутни во овој регион повеќе од 15 години. Всушност, првично ја истражувавме биолошката разновидност, да видиме што е она што вреди да биде вистина зачувано на Осогово, а понатаму нели и да го креираме на некој начин заедно со сите клучни чинители, заштитата да ја креираме на Осогово и да создадеме нели едно ново заштитено подрачје кое што треба да обезбеди и соодветна заштита на природата и нели развој на регионот во склоп на сето она што значи Осоговски регион, односно заштитено подрачје Осоговски планини. Од јавното предпријатие Национални шуми нагласија дека во изминатиот период, откако подрачјето стана заштитен предел, реализирани се поголем број активности со кои се заштитуваат и унапредуваат неговите природни, културни и сите други карактеристики. Уште пред повеќе години, кога почна да се зборува за прогласување на Осоговските планини за заштитено подрачје, една од главните карактеристики и главните вредности зашто овој предел заслужува да биде заштитено подрачје е толку долгогодишната интерреакција меѓу природата и луѓето, која направиле еден специфичен пределски мозаик кој заслужува да биде промовиран и да биде виден. Тој настане токму денеска, сите овие слики што можете да ги видите, тоа се од населени места и природни убавини, се настанати токму со ова интерреакција. Ние како јавно предпријатие и како управувач со ова заштитено подрачје имаме една многу тешка мисија во наредните години сите овие убавини не само да ги зачуваме, да ги унапредиме, да ги направиме уште подостапни визуелно за луѓето, и да ги зачуваме во една, да кажам, одржлива и убава форма и за идните генерации. Пред околу 3 години подрачјето на Осоговските планини, заедно со Малешево, беа прогласени за заштитени предели во рамки на Програмата за зачувување на природата Излезна фаза, како проект на Швајцарската агенција за развој и соработка, координирана од Фармахем Скопје. Проект кој што е финансиран од SDC, Швајцарската агенција за развој и соработка, и кој што започна
пред скоро 12 години, со една единствена цел да и се помогне на нашата држава да ги зачува природните вредности, бидејќи Македонија се обележува како своја видна жешка точка за биолошката разновидност и природата воопшто, но не на еден посебен начин, користејќи ги швајцарските искуства во зачувување и заштита на природата. А тие искуства ни покажаа дека чистата конзервацијска активност не вродува толку многу со плод, ако не се промовира одржливото користење на природните ресурси во насока на социоекономски развој на населението. Во рамки на проектот за прогласување на Осаговските планини за заштитен предел, беа набавени 5 теренски возила, лична опрема и униформи за 19 лица, кои се ангажирани во ренџерска служба во заштитените предели Осогово и Малешево. Тие имаа и стручна обука, а обезбедени се теренски простории, како и потребна информатичка и друга опрема. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство распиша јавен оглас за давање во закуп на државно земјоделско земјиште за површина на 3 хектари по пат на електронско јавно наддавање. Вкупната земјоделска површина која се става на располагање изнесува 1176 хектари државно земјоделско земјиште. Во распишаниот јавен оглас се опфатени повеќе региони, меѓу кои Кочани и Виница. Намената на земјоделското земјиште која преку јавниот оглас се дава во закуп е за подигање на долгогодишни насади како што се лозија, овоштарници, хмели и оранжери во период од 30 години, долгогодишни насади со лешник за период до 70 години, маслинарници за време траење до 50 години, поставување на пчелни семејства до 15 години, ливади исто така до 15 години, за одгледување на брзо растички дрвја на земјоделско земјиште кое се наоѓа на надморска висина над 700 метри за период до 30 години и рибници до 20 години. Право на учество имаат домашни физички и правни лица, како и странски правни лица. Физичките лица треба да се регистрирани вршители на земјоделска дејност или да се трговец поединец на кој земјоделското производство или преработката на примарните земјоделски производи им е приоритетна дејност. Странските правни лица имаат право да учествуваат доколку имаат регистрирана подружница во државата. Домашните и странските правни лица или нивните подружници имаат право да учествуваат доколку земјоделското производство или преработката на примарни земјоделски производи им е претежна дејност или земјоделското земјиште им е потребно во вршење на научно-истражувачки дејности. Јавниот оглас трае 30 дена од денот на објавувањето. Заинтересираните апликанти образецот за учество на повикот може да го подигнат во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, во подрачните единици или преко официјалната веб страница на Министерството. Фолклористите од ансамблот за традиционална музика и игра Митко Алексов од Кочани беа дел од прославата за одбележувањето на 100 годишнината од формирањето на новата Турска република. Членовите беа поканети од градоначалникот на општината Бејлик Дузу како единствен представник од нашата држава. На манифестацијата играорците се представија со повеќе кореографии од нашите краишта во време траење од 1 час. Од фолклорниот ансамбл Митко Алексов упатија голема благодарност до организаторите за поканата до нивните членови и можноста за представување пред публиката во Турција. Инаку фолклористите досега имаат учествувано на повеќе фестивали како во државата, така и надвор од неа. Фудбалерите на Осогово забележаа нова, трета победа во есенската сезона на првенството во втората лига. Во 10-тото коло на домашен терен го совладаа тимот на Кожув од Гевгелија со 3:2. Иако гостите имаа блага психолошка предност и фаворитска улога, домашните играчи не дозволија изненадувања и прокнижија нови 3 бода. Со ангажирана и добра игра победата ја најавија уште во првото полувреме, во кое водеа со 2:0. Нападите кон гостинскиот гол почнаа од самиот старт на надпреварот, па по неколкуте пропуштени шанси во петтата минута Лука Георгиев ја затресе мрежата на голманот Митрев.
таквата игра продолжи и поводството, што им овозможи на жолто-сините да имаат уште неколку шанси за зголемување на резултатот, а тоа повторно му успеа на Георгиев во 32-та минута. Во вториот дел, во 48-та минута од надпреварот Осогово го постигна и третиот гол, по што му дозволи на противникот да ја преземи иницијативата. Гостите го намалија резултатот на 2:1 со погодокот на Митков во 55-та минута, што внесе забуна во редовите на Осогово. Па по 5 минути гостинските играчи постигнаа уште еден гол, а стрелец повторно беше Митков. Со оваа победа Осогово прокнижи вкупно 10 бода, колку што има и конкурентот Аресими, а се искачи на 11-тото место на табелата. Во следното коло нашите фудбалери ќе гостуваат во Струга против предпоследниот Караорман. Во втората фудбалска лига во женска конкуренција се одигра 7-то коло, што беше и последно во есенската сезона. Женскиот фудбалски клуб Кочани играше нерешено 1:1 на гостувањето во Радовиш против тимот на Плачковица, кој е директен конкурент на нашата екипа. Со поделбата на бодовите од овој надпревар и двете екипи имаат по 13 бода. Сепак, поради подобрата гол разлика, ЖФК Кочани во првиот дел од првенството останува на третата позиција. Успешен настап викендов има и каратистите на карате клубот Партизанот Кочани, кои учествуваа на меѓународниот меморијален турнир Никола Градановски Нике во Скопје. Филип Стојанов го освои првото место во борби во категорија до 76 килограми во конкуренција на јуниори, додека Јован Арсов беше второпласиран во категоријата над 55 килограми за деца родени 2010 и 2011 година. На турнирот учествуваа 41 клуб од Македонија, Црна Гора, Косово, Бугарија и Грција.